Нема веќе зима за учениците од Ванчо Прке, нови прозорци во салата ќе ја чуваат топлината. По завршувањето на спортските терени во подрачните училишта во село Селце и село Лакавица, завршивме и со реконструкцијата на прозорите во спортската сала во централната зграда. Инвестицијата за промена на прозорците е во висина од 330.000 денари и таа треба да овозможи подобри услови за одржување на наставата по физичко воспитување. Подобри услови за работа, и за летно и за зимно време нема да се губи топлина и условите ќе бидат подобри за дечињата. Сега имаме подобри услови и прозорците се сменети и сега е потопло. Во периодот што следи се планира промена на кровната конструкција на салата, а градежни активности се најавени и за други училишта во општината. Во тек е реконструкција на спортската сала во Општинското основно училиште Тошо Арсов, каде што е предвидено промена на прозорите и промена на вратите во собликувалните. Исто така, следна инвестиција е изградба на отворено спортско игралиште во село Шашаварлија. Вкупно за реконструкција, изградба или адаптација на спортски сали или терени во училиштата во општината издвоени се 3 милиони денари.